Продолжува поддршката која штипјани ја даваат на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. „Не смееме да се прогласиме за геноциден народ“ е пораката од вчерашниот мирен протест во Штип и не смееме да дозволиме двојазичност на територијата на цела држава. Нема сила што ќе не натера да се откажеме од Македонија. Нема сила која ќе не натера доброволно да се прогласиме за геноциден народ. Нема лага која ќе не убеди да ги смениме своите национални обележја, грбот, знамето и химната. Гласно, на македонски јазик им порачуваме: Македонија е унитарна, суверена и независна држава. Таква и ќе остане. Да живее Македонија! Македонија е вечна! Време е да се обединиме против мешањето однадвор во внатрешната политика на Македонија, порачаа штипјани вчера вечер, а мирните протести продолжуваат и вечерва. Освен во Штип, протести се одржуваат и во над 40 градови и населени места ширум Македонија.